Пчеларското здружение Матица од Виница се здоби со уште еден медал повеќе на меѓународен натпревар кој викендов се одржа во Тузла, Босна и Херцеговина. Во силна конкуренција, пчеларот Илчо Костадиновски, а воедно и претседател на здружението, во придружба со уште двајца истакнати пчелари од виничкиот крај, успеа да ги освојат златните медали благодарение на високиот квалитет на нивните пчелни производи, презентирани пред тамошната комисија. Пчеларското здружение Матица, пчеларите учествуваа на меѓународен натпревар за оценување на квалитет на мед во Тузла, Босна и Херцеговина, и испративме четворица пчелари од Виница, испративме шест мостри и сите мостри беа оценени со златно обележје. У склоп на доделувањето на наградите таму, потпишавме меморандум за соработка со Пчеларското здружение Тузла од Тузла и таа соработка ќе продолжи и понатаму. Следните активности на нашето здружение, Пчеларското здружение Матица од Виница, е организирање на посета на саем за пчеларство во Белград на Ташмајдан, која ќе се одржи на 4 октомври и организацијата е скоро е завршена, автобусот е полн и пчеларите ќе бидат задоволни затоа што тоа е најголемиот саем и најдобриот саем за нас пчеларите од овој регион. Пчелар на органско производство веќе 7 години работам и произведувам органски мед. И бееме, како што кажа претседател, на меѓународен натпревар во Тузла, Босна и Херцеговина, кои сите освоија. Јас учествував лично со два типа на мед, планински и цветни, и двете добија златни медали. Па, овој натпревар беше доста добар, мислам, доста пчелари имаше, доста примероци. Нашиот мед од Виничкиот регион е оценен како меѓу најдобрите и еден од најдобрите медови на тај натпревар. Така да тоа го покажуваат и нашите награди што ни ги доделија, нашите обележија. И тоа ми е втор пат на таково натпреварување. Прв пат праќав во Словенија Сежана, ова ми е втор пат, така да доста добро сум задоволен. Здружението Матица на 3 октомври, како што истакна Костадиновски, заминува на нов меѓународен натпревар во Белград, кој според нив е еден од поважните. Минатата година медот на Виничани се искачи на пиедесталот на повеќето натпреварувања, и тоа не како еден од подобрите, туку